Добро вечер, гледате Топ тема. Предизборни ветувања на скапи проекти, но постизборно. Новите градоначалници се соочуваат со општински долгови, блокирани сметки, заглавени проекти. Како идните градоначалници планираат да ги реализираат ветувањата? 12 општини имаат долгови поголеми од 1 милион евра. А долгот на општина Тетово доспел и до 12 милиони евра и не бил платен до јуни, покажуваат последните податоци. Вечерва во Топ тема гостуваат Благица Петрски од Finance Think. Добро вечер за вас. Добро вечер. И Неби Ходжа, Стопанска комора на Северозападна Македонија. Добро вечер и за вас. Пред да почнеме со дебатата во студиото, јас ќе побарам реклами, потоа се враќаме назад со темата која што ја најавив. Назад сме во Топ тема, посветена на локалните избори. Кампањата завршува вечерва на полноќ. Анализираме имаат ли доволно пари обштините за реализација на најавените проекти во изборната кампања. Каква е зависноста на обштините од централната власт? Како што веќе најави во студиото, ги имаме Благица Петрски од Finance Think и Неби Ходжа, председател на Стопанската комора на Северозападна Македонија. Имавме можности пред почетокот на емисијата да погледнеме дел од ветувањата на кандидатите за градоначалници, последен ден од нивната можност да ги презентираат своите проекти. Во овој прв изборен круг слушнавме многу ветувања, многу најави од Пловен Вардар до гасификација. За почеток од вас барам една генерална оценка за овие ветувања кои што ги дадоа кандидатите за градоначалници. Петрски, ќе почнам со вас. Така, благодарам, Наташа. Значи, точно забележавме различни проекти кои што превеа низ изминатиот период, како ветувања за програмите за следните 4 години на локалните, на градоначалниците. И еден дел од тие проекти се токму во развојната компонента, односно доминираат проектите кои што значат инфраструктура, кои што значат подобри услови за граѓаните, како што се градинки, како што се нови училишта. Потоа заедничка компонента може би на сите е транзицијата кон таа зелена агенда, каде што забележуваме веќе и во реториката на похуман град, каде што се упатува, и во тој дел е сличност. Тие се аспекти кои што се одраз на реалните потреби и досегашни во однос на развојот на општините. И тоа не се потреби кои што се наметнати од изминатите 3, 4, 5 години, кои што, туку се потреби кои што се може би цели децени. Меѓутоа, оној аспект кој што беше помалку застапен, и тоа се звучи на вистина убаво, доколку се успее да се реализира. Меѓутоа, она што недостасуваше во дискусијата, може би недостаток на информација, на кој начин сите овие ветувања и проекти ќе бидат реализирани, земајќи предвид дека општините имаат навистина ограничени капацитети и ресурси, за кои што верувам дека подоцна повеќе ќе се осврнеме од една страна, и од друга страна е капацитетот за реализација на сите овие проекти. Доколку се осврнеме наназад, ќе забележиме дека секоја година реализацијата е помала од иницијалните буџети кои што се во општините, и особено такви кратења забележуваме кај развојната компонента. Од тука за тие две прашања остана необјаснети и останува да видиме дали може на кој начин ќе бидат променети овие минати трендови кои што ги имаат општините. Ходжа, како вие гледате на овие најави кои што ги дадоа кандидатите за градоначалници во овој прв изборен круг, оние испишани во нивната програма ветување упатени до граѓаните? Така, знаејќи дека општините представуваат едната од главните клетки во државата, каде што од тука произлегува и економскиот раст и зависи од самите општини, фактички е најбитниот фактор за економски раст и развој во државата. Па, во овој поглед, ние како комора, пред сите избори и локални во овој случај, имавме состаноци со сите политички партии и нивните кандидати за градоначалници во општините. Ние, веќе како стручен кадар од бизнес фелата, ги имаме
изработени значи платформата за економски локален развој, каде што ние ја презентираме пред партиите, а исто така и од нив очекуваме и ги слушаме нивните заложби и нивните платформи. Ако ги анализираме во однос на сите состаноци, можам да кажам дека теоретскиот дел или буквално сослушнав, мислам, од сите политички партии и лидерите, слушнавме дека може би над 70% од нашата платформа и нивните платформи се совпаѓаат. Така да во овој случај не преостанува ништо, освен реализирање и имплементација на тие платформи и тие програми што ги има, како политички партии. Па, идејата и нашата заложба е, значи, освен тоа што го најавуваат, го обеќаваат, да очекуваме реализирање на истите и временски и во насока на приоритети во кои што ние целиме дека секоја иницијатива или секоја точка во таа платформа треба да се има приоритет, каде што тој приоритет после ќе придонесе и во благосостојба и економски раст во земјата. Да, и тука се надоврзуваме на тоа прашање колку реално се тие остварливи се она што е напишано на хартија и Благица спомена во однос на тоа како ќе ги реализираат делот кандидатите за градоначалници, кога ги прашувавме и во студиото како планираат и од каде да обезбедат пари, одговара со кратење на непродуктивните трошоци без некоја посебна анализа како тоа би се спровело за одредени проекти. Така, доколку ги погледнеме буџетите на општините, ќе забележиме дека општините во голема мера се зависни од централниот буџет. Во просек 76% од вкупните приходи на општините доаѓа од централниот буџет по основ на трансфери и дотации и донации. Оној простор кој што останува во делот на приходи кој доаѓа од собствени извори е исклучително ограничен. Кај некои општини оваа зависност доаѓа и до 96% и особено е оваа зависност голема кај малите општини кои што пак немаат можност да генерираат приходи од собствени приходи, кои што се од една страна не е атрактивни за бизнис секторот да инвестира во таков тип на општини, каде што нема можеби зони кои што ќе привлечат странски инвестиции, каде што има помал број на население, помал број на работоспособно население и вработено население, и сето тоа таквите општини ги прави исклучително зависни и нивните капацитети ги доведува до прашање. Меѓутоа, исто така, кај еден дел забележуваме дека и напорот за прибирање на собствените приходи е релативно мал. Зошто е тоа така? Може би тоа се работи за нискиот капацитет внатрешно на самата администрација, може би се работи за недоволна политичка волја. Тоа треба сепак подетално да се испита зошто е тоа така. Меѓутоа, во следниот период очекувам дека општините треба да се насочат поинтензивно да ги зголемат собствените приходи и истите исто така е значено во која насока ќе ги инвестираат средствата. Кратењето на непродуктивните трошоци е еден начин, меѓутоа интензивирањето на развојната компонента, инвестиции кои што значат привлекување на нови компании, инвестиции кои што значат подобрување на инфраструктурата, се од есенцијално значење за општините за да можат да бидат самоодржливи на долг рок. Реализацијата на ветувањата е важна за граѓаните, за стопанството, но што вели искуството, Ходжа, колку на вистина се реализираат сите оние ветувања кои што ги слушаме во предизборија, кои што велам исклучително се важни за секој еден од нас да бидат доведени до крај и да имаат бенефит и компаниите и граѓаните? Тоа што го спомнавте на самиот почеток, значи долговите на општините, слабото менаджирање, превработеноста, слабата администрација или професионалниот кадар кој што работи во општини, фактички сите овие компоненти стварат да самите општини не можат да менаджираат со средствата кои ги имат
од една страна, од друга страна стануваат заложници на економскиот раст, поради тоа што многу од општините во соработка со приватниот сектор се големи должници и фактички го оптеретуваат и приватниот сектор за функционирање и реализирање на нивните цели. И имавме во минатото често пати од таквото слабо менаджирање и тоа и од таа слабост на самите општини се амнестира, се доделија средства за нив за да им се отплатат некои долгови, а ние како приватен сектор инсистиравме средствата кои беа дадени на општините да се пренасочат кон бизнис сектора за да можат и тие да функционираат и да реализираат нивната цел. Во овој случај, значи, за да можеме ние да се движиме напред, тие обеќавања во минатото, значи, секој мандат треба да се разгледаат убаво што е обеќано, што е реализирано и која постапка е во тек. Ние како комора со сите градоначалници и лидерите што се од партиите што ги представуваат баравме и бараме секогаш, значи да се направи на некој начин кон сите градоначалници да можат да се направуваат секој во својата општина во која состојба е наша општината и за еден мандат што постигнал, што реализира и колку се инвестирало во таа општина. На таков начин би можело да се потикнат и да видиме бенефит и ние како приватен сектор и да соработиме повеќе со нив. Во ваков случај, кога тие се неспособни, ние во оваква ситуација сме во невозможност да соработуваме и да имаме раст во целост во државата. Сериозна сума беше дадена за покривање на тие долгови кои што ги има направен општините. Сега гледам и последните податоци кои што ги вадев се заклучно до јуни. Повторно има општини кои што дури ги зголемиле своите долгови. Една е сликата кога ги гледаме на вкупен долг, друга е сликата кога гледаме по глава на жител. Меѓутоа, бројките се сериозни за во однос на она што се и нивните општински буџети. Каква порака практично се праќа, еве кога нема казна за оние кои што ги креираат тие долгови, туку дополнително им се даваат пари за да ги сервисираат настанатите долгови. А гледавме дека некој од нив дури се луксузира со различни набавки кои што ги правеа. А тука се гласачите и бизнис секторот кои што бараме секогаш да има транспарентност на овие средства. Трошоците на општините треба да бидат јавни, за да ние знаеме тековно што се троши, колку се троши и зашто се троши. Ако немаме таква слика, ние не можеме да имаме предвидување на целата ситуација која се бара и која се промовира од сите градоначалници дека ние сме трансварентни, ние сме имаме отчет и така натаму. Мислам дека со дигитализација, со неселективно работење, овие нус појави или проблеми што се во општините ќе се елиминираат. Тоа бара време, но тука се гласачите тие што ќе одлучат кој заслужува и кој не да ја наследи или да ја води една општина во оваа ситуација. Петрески? Во однос на оплатата на долговите или простувањето на долговите, сметам дека е непопуларна мерка и не треба да се применува. Затоа што се креира морален хазард, каде што доколку вие еднаш му простите на некого, тој ќе биде охрабрен дека може би следниот пат ќе му биде простен долгот и неговото нефункционално работење и неправилно работење. Од друга страна, на таков начин ги дестимулирате оние општини кои што навистина работат доста солидно и кои не генерираат таков тип на долгови. Меѓутоа, исто така мора да бидеме свесни за моделот на финансирање на општините. Аз кажав предходно дека тие се зависни и може би следниот модел на финансирање треба да направи одредена корекција по основ на нивните извори на приходи. Меѓутоа и во таквата промена сметам дека дополнителните средства кои ќе бидат дадени на општината
треба да бидат условени од тоа за која намена тие средства ќе бидат потрошени, затоа што за да не се случи повторно ситуација кога ќе бидат набавени возила кои може би не се приоритет или ќе генерираат нови вработувања во општината кои на крај повторно нема да придонесат за развој на општината. Оттука сметам дека потребно е навистина внимателно следење на секој еден денар кој што општината го добива, на кој начин ќе бидат трошени. Да, добро. Ходжа, како и ве до одржливи општини спомена Петрески, како да се обезбеди модел за да бидат одржливи општините? Од друга страна, вие го споменавте и у нас состојба на превработеност во општините, во јавните предпријатија кои што практично паудат на теретина и на стопанството. Од друга страна, еве сега гледаме се најавува и некој модел кој што ќе им обезбеди повеќе пари може би на општините за финансирање и да имаат повеќе приходи. Но што е она што сметате дека може би треба да се промени за и тие да бидат поодржливи и да обезбедат подобри услуги и за стопанството и за граѓаните? Секој градачалник треба да ја сфати својата општина како една фирма. Да не кажам приватна фирма. Поради тоа што во ваков случај, кога вработуваш луѓе кои што веќе се за политички поени, тука немаме квалитет. Од една страна, имаме кадар кој што не е професионален, не е ефикасен и тоа ствара терет. Од една страна. Од друга страна, ние бизнис секторот нон-стоп апелираме дека немаме кадар, дека младите бегаат од државата и дека ни фали професионален кадар во нашите фирми. Значи, имаме супер вработеност, ваму фали кадар. Што треба да се направи? Луѓето треба да се преквалификуваат и да се пренасочат од една страна во друга страна, каде што е реалниот сектор, сектор кој што ствара економски раст. Ако ги гледаме бројките, сигурно Благица ги знае, над 55% се во јавни институции во однос на приватниот сектор, што значи дека е, ние сме во голем дефицит приватниот сектор во однос на државните институции и вработените во тие институции. Така е. Јас целосно се согласувам тоа дека еден од начините на подобрување на општините е да ги администрацијата која што треба да биде во функција на плаќачите на даноци и која што треба да биде во функција на бизнис секторот, треба да биде навистина на должност и треба да го подобри квалитетот на услуги кои што се нудат. Затоа што општината е првата институција и први набраникот каде што граѓаните доаѓаат и да бараат услуги. Не зборувам како за општината како институција, општина, зборувам за севкупно сите институции кои што се во рамки на една единица на локална самоуправа. Јас во целост се согласувам дека моменталните капацитети на администрацијата не овозможуваат можеби за да се генерира повисок раст и да се направат позначајни промени во една општина и да се реализираат проекти кои се од круцијално значење за општината. Од тука фокусот апсолутно треба да биде врз тој капацитет на администрацијата, затоа што ние можеби многу често прстот го вперуваме само во градоначалникот и го гледаме само градоначалникот, меѓутоа игнорираме се цело оној капацитет кој што доаѓа во една единица на локална самоуправа, каде што се и администрацијата, каде што се и советот тука како едно клучно тело и кои се членовите во советот, така што градоначалникот може да ја испорача визијата која што една општина треба да каде треба да се движи, меѓутоа реализацијата на проектите доаѓа од администрацијата. Од претходното искуство, минатите години кои сме работеле со различни општини, сме виделе навистина многу примери и не дека во општините нема и такви луѓе кои што навистина си ја знаат работата. Меѓутоа некојаш тие луѓе се преоптоварени и многу често ние на различни анализи доаѓаме до повторно едно исто лице кое што на крај не вика, ама јас сум преоптоварен и тоа е навистина така. Треба да ги цениме тие кои што се навистина квалитетен кадар и да генерираме и на таква атмосфера каде што ќе ги поттикнуваме и останатите да бидат во функција на
жителите кои што се тука и особено на бизнис секторот. Тоа верувам дека во голема мера ќе помогне на бизнис секторот, вклучително и со таа неселективност, така што во таа насока треба да, заекнување на капацитетите. Тука често се случува, имавме ситуации каде градоначалникот од една политичка партија, советите да доаѓат од друга политичка партија, да го имаат мнозинството и да се кочат и одредени предмети, одредени проекти кои што треба да се реализираат во некоја општина. Видете, разновидноста на советот не неопходно мора да значи дека треба да делуваме во форма на кочење. Доколку советот е во конструктивна критика, каде што ќе има повеќе филтри на еден проект и таа дискусија е конструктивна, не неопходно е негативно. Меѓутоа, начинот на кочење не е начин на работа. Ходжа, што значи за приватниот сектор блокирана сметка на една општина или долгови кои што ги генерира некоја општина и потоа не може да ги исплаќа обврските кон приватните компании, бидејќи вие често како приватен сектор, како стопанство, соработувате со нив, ангажирани сте како компании од одредени општини и потоа се соочувате може би со ситуации каде што вашите сметки, вашите фактури не може да бидат платени. Тоа е та политика што во две насоки, значи, каде што се амнестира тие општини каде што не беа способни да исплаќаат средства кон должниците, сметките им да блокирани, меѓутоа имаат една клаузула каде што дел од средствата за да обстанат може да функционираат најнормално да исплаќаат плати, да функционираат. Само делот за кој што се работи за долгот кон должниците, фактички да не можат да го исплатат. А во однос на прашањето што го поставивте за блокирањето на бизнисот во неколку општини, ние во минатото имавме чести случаи, наречно во градот Скопје, каде што имаше мораториум на неколку делови од градот, имавме жестоки состаноци со некои градоначалници и баравме итно решение за овој случај. Знаеме дека градежниот сектор е еден од главните столбови на економскиот раст во Македонија и во пораст, исто така, и во овој случај имавме многу компании кои веќе инвестирале во проекти, инвестирале во раст, а исто така имаат плаќано и комунали во одредени делови, а имаме мораториум од страна на општината. Што станува збор дека, ако калкулираме, некаде околу 700 до 800 милиони евра би биле во профит компаниите со тие инвестиции, ако би биле реализиране за тој период. Во ваков случај, значи, ние сме изгубиле голем број на инвестиции и средства кои веќе биле исплатени за комунали, за земјишта, за кадар и за припрема на една инвестиција што било предвидена воопшто. Па се надевам и инсистирам, значи, до идните градоначалници, тие проекти кои веќе компаниите инвестирале, плаќале комунали, да немаат никакви проблеми и да ги решаваат тие проекти за општото на економијата и во државата. Петрски, што е со парафискалните давачки кои што се јавуваат еве во општините? Како тука и што тука всушност треба да се направи? Како парафискалните... Има ли простор за реакција? Да. Парафискалните давачки се една од темите која е на топ приоритет во однос на економските реформи и господинот Ходжа знае, тоа е еден од сериозните проблеми за бизнис секторот. И тука спаѓаат не само давачки кои што се кон општината, туку и давачки кон други институции кои што доаѓаат по основ на различни закони. До пред една година генерално третирани беа парафискалните давачки кои што се само кон на национално ниво, но не и оние кои што се на општинско ниво. Во изминатиот период ние работиме интензивно на идентификување на тие парафискални давачки кои што се на општинско ниво. Во моментот работиме со 18 општини кои што се отворија да ни ги дадат податоците на најдетално ниво и тоа е за пофалба и сметам дека во следниот период
период, ќе очекувам и од останатите општини да го следат истиот пример, затоа што кога зборуваме за парафискални давачки, често познавањата не се доволни. Значи тоа се сите оние давачки кои што не се фискални, туку се парафискални, кои што се даноци на специфични услуги, кои што се неданочни приходи, тука се комуналните давачки и се она што представува оптоварување за бизнис секторот. Меѓутоа, за една парафискална давачка да се класифицира како таква, потребно е освен да физичките лица и бизнис секторот имаат конкретна уплата, таа уплата да биде несразмерно повисока во однос на услугата која што ја добиваат за возврат од општината, односно од институцијата која што ја нуди. Оно што можевме да забележиме дека кај општините постојат ваков тип на парафискални давачки и веројатно во следниот период, слично како и на национално ниво, ќе биде потребна нивна оптимизација. Кога зборуваме под оптимизација, не необходно значи дека истите треба да бидат во целост укинати, затоа што за голем дел од тие давачки општините и останатите институции имаат реални трошоци за истите да ги направат, меѓутоа често се случува тие давачки да имаат поставена цена која што е несразмерно повисока во однос на трошоците кои општината ги генерира, или често да има дуплирање, или пак често има голем број на слични такви давачки, каде што особено за малите и микропредпријатија представува товар за да ги следи, товар за да ги операционализира сите тие давачки, не необходно нивниот износ е толку голем колку што е товарот за нивно следење. Дополнителен проблем е каде што ние се уште во време на дигитализација, голем дел од овие давачки функционираат само на шалтер. Значи, еден дел од оптимизацијата може да биде нивно електронско формирање, прво информирање на бизнис секторот, кој се тие давачки, а потоа начин на уплата и начин на менеджирање. Трет начин на оптимизација може да значи поставување на цена која е соодветна на услугата. Следен начин на оптимизација значи, например, имаме еколошки дозволи, каде што вкупниот износ оди во собствени приходи и може да се намени еден дел барем од тие еколошки дозволи за инвестиции за кои што ќе значат по хуман град, например. Еве да бидеме во контекст на изминатите изборна кампања. Така што парафискалните давачки се тема која што е долгорочен процес, која што треба да се работи дополнително, се со цел да се овозможат едни подобри услови, подобри економска околина која што и обкружување за бизнес секторот. Ходжа, со какви парафискални давачки, со какви проблеми практично се соочувате во таа двонасочна комуникација со општините? Па, и пред време на COVID пандемијата, ние имавме еден економски форум во однос на ова прашање за парафискалните давачки, каде што бизнес секторот стварно беше загрижен и дадовме наши залож, мислам, и апел, и насоки како може тоа да се реши, да се намалат, да се пролонгираат во нормални услови. А сега, која сме веќе во COVID период, бизнисот е по многу потешка состојба во однос на давачките, каде што и во мерките што ги предложивме кон власта, баравме дел од тие парафискални давачки да се намалат, некои да се тргна да се елиминираат, а исто така и друг ред давачки кои што се, нели, авансно плаќање на данок и други давачки да се намалат или да се пролонгираат во интерес на обстојувањето на бизнисот поради ситуацијата во која што се наоѓаме. Исто така, од друга страна, имавме компании кои што беа во добра ситуација да се движат, имаа проекти и капацитет за да придонесат во раст и економски развој. Исто така, за таквите компании побаравме можност да се кредитираат со по приступачни услови или помали кредитни стапки, за да можат од тие компании да придонесуваат општо во државата и тие што се во загуба на некој начин да се покријат едни со други, да можеме да обстојуваме во овој период на пандемија.
со оглед дека доаѓате од бизнис секторот изминатиот период покрај изборите, во фокусот ние најавите за зголемување на цените, инфлацијата е секако тука. Од делот стопанствениците стигна информација за енормни зголемувања, најави за енормни зголемувања на цените кои се движеа и до проекции од 50%, пота излезе дека за таа бројка, за тој процент нема соодветна подкрепа од она што се слушна од експертите, од аналитичарите. Што са вашите прогнози и проценки со оглед дека сте прв човек на Стопанската комора на Северозападна Македонија? Има ли најави за енормни зголемувања и каква инфлација може да очекуваат граѓаните? Па видете, во однос на поскапувањето на цените, имавме една ситуација од минатата година каде што имавме поскапување на железото и тоа ги поскапи и цените на градежниот сектор, т.е. на цените на становите и општо на градежништвото. Во следниот случај сега имаме поскапување на сите енергенци на светско ниво, тоа значи дека тие ќе влијат и те како на цените на производите кои што зависат од таа потрошена енергија. Така да, ако ги собереме, значи, зголемувањето на влезните цени за да се постигне производното или цената на еден производ, тоа ќе потикне и поскапување и на цена кон последниот потрошувач, т.е. на сите производи. Пошто сите сме поврзани едни со други. Така да во овој случај сите зависиме од цените на енергенците и материјалите, репроматеријалите што ги набавуваме за производство на еден производ, да кажеме конкретно. До каде може да одат овие поскапувања? Прашањето ми е дали има некои проекции со оглед дека и Народната банка излезе со став дека во моментов нема потреба од монетарна реакција, бидејќи инфлацијата не се очекува да биде многу над она што е нивна првична проекција која што беше. Ја мислам дека ова малце се ствара и некоја паника на светско ниво. Треба да бидеме внимателни во насока на и на поскапување на цени, и во насока на одржување на бизнисите во форма, така да ништо не зависи од нас, тоа е на светско ниво, ќе се прилагодиме кон условите кои што се на светско ниво. Мислам дека нема место и не е време за паника, треба сите да бидеме, значи, во склоп на тие промени што ќе ни следат и што ќе ги, ние ќе ги имаме како трошоци. Така. Петрски? Така, инфлаторните движења се предизвикани од неколку фактори. Во еден дел се предизвикани и движени од ковид кризата, односно како пост-ковид шокови. Тоа се во делот на оние неесенцијални производи, како што се летувања, користење, поинтензивно користење на угостителски услови, кои што знаеме дека во текот на ковид кризата беа под заради високите рестрикции. Истата поверувачка беше на исклучително ниско ниво, скоро и да ја немаше. Како што започна COVID-19 кризата да се олабавува и рестриктивните мерки да се олабавуваат, така започна поинтензивна побарувачка за овој тип на производи и нивната цена порасна. Тоа е тој така наречен базен ефект. Втори причина е нарушените синџири на добавување, каде што беа исклучително на удар и се уште таквите синџири на добавување не се вратени во целост, односно се уште ние имаме проблеми со набавување од азиските земји, особено знаеме во автомобилската индустрија, каде што недостатокот на чипови прави да не може во целост да се испорача понудата која што била пред пандемиското ниво, а побарувачката останала на исто ниво и таа неравнотежа на побарувачка и понуда генерира неравнотежа и повисоки цени кои што притискаат и се причина за инфлаторните движења.
На таа страна, таквите инфлаторни движења се од времен карактер. Како ќе заздравува економијата, како ковид-кризата ќе го намалува својот ефект, така овие движења и овие инфлаторни притисоци ќе исчезнуваат. И очекувањата и на глобално ниво, и на домашно ниво се дека во првата половина на следната година овие притисоци веќе ќе исчезнат и од тој аспект нема простор за загриженост. Меѓутоа, еден од факторите кои што влијае на инфлаторните движења, инфлаторните притисоци, се цената на енергенсите, која што забележуваме, особено во последниот месец и особено очекувањата за следниот период, се дека истите ќе растат заради низа на причини кои што се во делот на енергетиката и ние како мала зависна економија треба да бидеме будно да ги следиме движењата на овие цени, да преземаме навремени реакции во делот на домашното производство на енергија, меѓутоа и тоа е на краток рок оно што можеме да го направиме, меѓутоа и на за насреден рок апсолутно треба да водиме сметка за генерирање на домашна енергија која што доаѓа од тие обновливи извори. Да, но ќе бидат ли можеби еве начално првични информации од она што го имате како информации кои што ги добивате од вашите членки, потребни дополнителни мерки за компаниите, бидејќи тоа е едно прашање кое што веќе се отвори и се дебатираше? Па ние пред месец дена имавме и економски форум со Министерството за финансии, од кој што форум произлегува значи најави дека следните 5 години економскиот раст ќе биде над 6%, кој што е еден многу оптимистички раст и долгорочно ако се анализира, значи тоа е стварно нешто што ние како комуна секогаш сме се залагале, економски раст од подолг период стабилен. Во овој случај, значи мислам дека тоа би можело да се постигне во соработка и поддршка на бизнис секторот, поради тоа што само минатата година, значи 2020-та, од Стопанската комуна на Северо-Западна Македонија, само 100 компании инвестираа над 700 милиони евра во ковид ситуација. Што значи дека ние сме спремни, имаме програми, имаме проекти, само треба поддршка и соработка со локалната самоуправа и со власта за да ги реализираме ние тие инвестиции. И во таков случај, ние сме тие што ќе придонесеме во тој раст и би ги реализирани тие параметри што се предвидени од Министерството за финансии. Доколку немаме таква соработка, немаме поддршка, имаме блокади, имаме бариери, мораториум, тешко дека може да се постигнат овие цели. Затоа бараме поддршка, комуникација, ефикасна администрација, општини и субвенции кон приватниот сектор. Исто така имаме некористени, неискористени капацитети од локалните самоуправи. Имаме земјиште кое што над 50% неискористено во Македонија. Тоа е многу ниско ниво. Имаме и традиција за вакво земјоделство во минатото. Меѓутоа, треба субвенции, треба поддршка, реално да се сфаќат тие што сака да работат и да придонесат во економијата во држава. Добро, одиме тука кусо со реклами, потоа се враќаме назад во студиото со дебатите. Назад сме во студиото, ги имаме Петрески и Ходжа во топ тема, но пред да продолжиме со разговорот овде во студиото, ќе се вклучиме во завршните митизи на политичките партии. Одиме прво во Штип, каде што завршен митинг има ВМРО-ДПМН, во секој момент се очекуваат и нивните обраќања. Таму имаме колешката Викторија Јованова. Вики, каква е таму атмосферата во овие моменти и за кога се најавени обраќањата, од каде ќе се испратат и последните пораки во овој прв изборен круг за изборите кои се закажани практично во недела?
Завршниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ овде во Штипе закажан во 20 часот и 30 минути. Меѓутоа, како што можете да видите зад мене, дожливо е времето, граѓаните по полека доаѓаат со чадори, секако со она опрема која што е потребна за да се заштитат. Како што рековме, завршниот митинг е на ВМРО-ДПМНЕ, токму од овде, од градскиот площад Слобода, веќе неколку изборни циклуси, македонската опозиција ги браќа и последните пораки до гласачите. Вечерва ќе се презентира програмата на кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ за Општина Штип Иван Јорданов, кој на Штипија, кој на македонската јавност е познат и како пратеник во собранието, а за Штипјани тоа е млад и амбициозен и активен во својата партија уште од средношколски денови. Од неговите досегашни пресконференции можевме да слушнеме дека приоритет му е решавањето на водоснабдувањето и изградбата на околицата, како и дигитализација на општината. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на неколку митинзи досега порача дека на овие избори се одлучува за иднината и повика на маса на излезност. Тоа е побора поддршката секако и од оние на кои црвено-црната боја име во срцето, но и од тивкото мнозинство за него долзе работниците, младите, но и бизнис секторот, кој, како што вели, преживува од ден за ден. Вечерва од митингот од малата рурална општина Карвинци, Мицковски ја побара и поддршката од земјоделците и пензионерите. Рече, сакам да се обратам до земјоделците, до работниот народ на Македонија, од луѓето кои заслужуваат многу повеќе почит и повеќе поддршка од Македонија. Не и верувајте на власта и на нивните убави зборови, кои ја сакаат и овој пат да ве изложат. Во ВМРО-ДПМНЕ имате пријател и соговорник, партнер за решавање на вашите проблеми и вашите маки, рече Мицковски. Очекуваме за некаде околу половина час да почне и завршниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ, пошто караванот нова политичка партија се враќа назад во централата. Да, Викторија Јованова беше тоа од Штип. Ја очекуваме со комплетен извештај во вестите во 21 часот и 30 минути. Сега одиме во Куманово. Таму е Павле Беловски. Завршен митинг има СДСБ. Го вклучуваме Беловски во овие вести. Павле, почнали митингот на СДСБ и кои се пораките од там? Наташа, времето е лошо во Куманово, врне дош предпоставам така и во цела Македонија, но на 4 часа пред изборниот молк, граѓаните се собираат да ги слушнат и последните завршни зборови на кандидатот од СДСМ Оливер Илиевски на градскиот площад во Куманово. Токму овде на завршниот митинг завршува и предизборното патешествие на владачката СДСМ со нивниот кандидат Илиевски, кој пак изминативе 3 недели на граѓаните локалните населени места, кога што ги посетил, да дуваше по-добро инфраструктура, канализациона, водоводна, изградени училишни школи, градинки, но сето тоа денес ќе имат прилика за последен пат да го слушнат во изборната кампања, која завршува точно на 12 часот. Илиевски, копијата ги вкрсти, се уште четворица кандидати, односно Туманово, еден од кандидатите кои носи тимот на најголем број пријавени општина, со најголем број пријавени кандидати кои се пуштија во трка за градоначалник. Освен Илиевски, за Куманово, за градоначалничката листа во Куманово се бори активно од градоначалник Максим Димитриевски, но како независен, без партиска поддршка во кампањата, а против кандидат Тони Михајловски од ВМРО-ДПМНЕ, како веќе ви се од Алијанса на Албанците и Алтернатива, но и свој представник во изборната трка во Куманово има и партиите Томи ЛДП, преко единствениот кандидат на жена Теодора Димитровска. За 33 советнички места пак се пријавени 13 кандидатски листи, од кои 3 независни, додека 10 политички партии испорача, понудија своји советници за Општина Куманово. Но и овој град, изминативе 3 години, ова Општина, доносеше приматот во контексти на добатава вечерва во студиото на Долма, како еден од 11 градови, кои во
формира долгот од над 60%, односно 3 милиарди денари. Односно општина која беше на листата како една од најзадолжените. Но сепак тоа актуелниот градоначалник Димитриевски го негираше и вели дека општината работи домакински, нешто на што се обврза и кандидатот кој денеска ќе има своја завршна постановка на Димитриевски од СДСМ. Во секој момент се очекува да започне завршниот митинг на поштарот во Куманово, каде што се присутни и министерот за надлежни работи, Пасовски, како е премиерот Зоран Заев, кој ќе има своја праќање веднаш по кандидатот Илиевски, но дополнително изјавите е, јас предлагам гледачите да останат на Да, Павле Биловски го слушнавме од Куманово. Комплетен извештај очекувам и од него во вестите во 21 часот и 30 минути. Остануваме уште малку во студиото. Ги имаме Благица Питерски од Finance Think и Неби Ходжа, председател на Стопанска комора на Северозападна Македонија. Стигнавме до темата, оно што сите граѓани практично ги засега, енергетската криза, ценовниот шок кој што се најавува, инфлацијата. Вие споменавте, еве, предмалку, но што е она конкретно што може би треба да се направи да се превземат како мерки кои би биле на среден или краток рок? Така, во моментот она што ние како земја можеме да го направиме на краток рок е да ја интензивираме производството на електрична енергија која што доаѓа од јаглен. Тоа го прават и големите економии. Велика Британија веќе има рестартирано цела една термоелектрана за која што треба да продуцира енергија од јаглен. Во мера во која што е тоа возможно треба да го направиме и ние. Меѓутоа тоа е една инстантна и брза мерка, но секако дека на среден рок ние мора да бараме алтернативни решенија како да го големиме домашното производство кое што ќе доаѓа од обновливи извори. Ние не можеме да одиме спротивно на таа целокупна зелена агенда. Меѓутоа, исто така, тоа нас верувам дека ќе ни овозможи и една повисока конкурентност затоа што ќе го зголемиме и домашното производство и верувам дека може и да генерираме на среден рок и пониски цени како резултат на таквото производство. Така што тоа се тие аспекти кои може да ги преземиме. Секако дека во еден дел може, треба и мора да водиме сметка за најранливите граѓани, а тоа може да го направиме преку таа мерка за енергетска сиромаштија, што значи поголема поддршка за граѓаните кои што се недуваат во ранлива категорија, каде што ќе ги олабавиме критериумите или ќе додадеме дополнителни средства за конкретната таа мерка. Да, сепак ќе биде потребна помош за ранливите категории на граѓани со оглед на сите најави кои што стигнуваат. Така. Ходжа, споменавте вие неколку мерки, односно неколку работи кои што може би треба да се превземат генерално во однос на она што би било помош за бизнесот, но по-конкретно што е она што сметате дека владата на краток рок треба да го направи за поддршка на стопанството. И ве споменавме дека се потребни помош за ранливите категории на граѓани, но што е онака и стопанството и кои се вашите очекувања до крајот на годинава, како ќе се движи економијата? Краткорочно, значи, треба тие некои независно започнати од очекувањата, да, за избор на градоначалници и мораторија, без разлика тоа дали ќе бидат истите или ќе се сменат. Значи, има доста проекти што се започнати, проекти кои што стварно барат хитно решавање, за да имаме профитабилен овој исход од тоа. Имаме ситуации каде што стварно зони каде што генерираат средства имаат елементарни потреби. Е, имаме зоната Визбегово, која што таму цело време годишно 300 милиони евра, значи има обрт над 3000 вработени. Имаме студија направена за таа зона, која што е зона иницирана од самите бизнисмени без никаква поддршка. Значи, тие до пред 2-3 години бара основни услови, канализација, водовод, со истите проблеми. Од пред 2 години почна да се одвојат средства буџетски за тие намени, но
сепак се уште недоволни за да се подржат и да се движат напред. Немат, значи, основни елементарни потреби кои што и треба. Затоа мислам дека имаме моменти каде што власта треба хитно да реагира, затоа што ваквите ситуации после се натрупаваат и стварат други ред проблеми кои што веќе го отежнуваат и реализирањето на програмите и на бизнисот. Питрски, ве и за крај од вас, кои се очекувањата до крајот на годинава, каков економски раст ќе има македонската економија, ако ги гледаме како се движи регионот, Европа, светот, трендот на вакцинација кој што еве кај нас го имаме, секако и тоа ќе има влијание врз се ова. Така, севкупно нашите очекувања се дека годината ќе ја завршиме со раст на бруто домашниот производ од 4,1%. Оваа година сепак постојат неизвестности и околу вакцинацијата, каде што иако започна со добро темпо, забележуваме во последниот период дека имаме недоволна реакција и недоволно вакцинирање, така што дел од препораките се да се интензивира процесот на вакцинирање, затоа што и последните резултати кои што Finance Think ги продуцира изминатите денови укажуваат дека вакцинацијата, директните е позитивни ефекти од вакцинацијата се заштеда од 3,9 милиони евра во изминатите 3,5 месеци само како резултат на помала хоспитализација од она што би се реализирало доколку немавме вакцина. Така што би требало вакцинацијата да продолжи и сите овие неизвестности будно да се следат се со цел да имаме повисок економски раст и истиот кој што е да се реализира. Колку е вакцинацијата ходја важна и за стопанството, видовме што се случуваше изминатиот период кога ситуацијата беше критична со оние затварања на одредени бизниси кои што не можеа практично да работат и чекаа помош од државата. Па вакцинацијата од гледна точка од бизнисот, значи стварно е нешто што е необходно за да профункционираме, бидејќи имавме таква ситуација каде што бевме заробени од пандемијата, не можевме да се движиме и внатре во државата и надвор, и тоа, значи, резултираше и на економијата општо во државата. Но се надевам дека со примена на вакцинацијата и сега веќе сме на трета доза, што се очекува скоро, мислам дека би можеле да се прилагодиме на условите. Нормално треба да се запазат тие протоколи колку што е можно повеќе, да се чуваме едни со други. Меѓутоа, мора да функционираме за да се движиме напред. Ако ние како бизнис сектор треба да работиме силно кон реализирање на нашите цели и воопшто на економијата, но од друга страна бараме од идните градоначалници да работат одговорно, отчетно, на тоа што го обеќаваат, пошто стварно ние сме тие кои што стварно и ќе ги наградиме и ќе ги критикуваме, но ако треба и ако има злоупотреби и треба да се кастат. Нема друго решение. Така, ви благодарам на двајцата за вечерашното гостување во Топ тема. Вам ви благодарам за вниманието. Останете понатаму со нашата програма.